Михаел Мерклер од Гостивар, кој се занимава со 3D дизајн на автомобили, реди успеси. Вложувањето голем труд во она што го работи, амбициозноста и креативноста, резултираа со исполнување на неговите желби на професионален план. Михаел последните 5 месеци се наоѓа во Бејрут, Либан, каде е подпредседател во оделот за дизајн на компанијата Електра. Деновиве компанијата промовираше прототип на спортски електричен автомобил со дизајнерски подпис на 31-годишниот гостиварец. Ова е втор прототип на автомобил дизајниран од него. Стандардната верзија на промовираното возило ќе биде со максимална брзина од 165 км на час, а со едно полнење на батеријата ќе може да се извозат до 450 км. Цената на возилото ќе изнесува околу 30.000 американски долари. За работата во светот на автомобилскиот дизајн, Михаел вели дека е остварување на неговиот животен сон. Околу својата пасија за креирање изглед на возила, гостиварецот зборуваше во емисија на нашата телевизија, додека беше во родниот крај. Значи, уште како дете, нешто што можело највише да ме направи среќен е да добијам, например, за поклон количка како играчка. Тоа, значи, тоа ме правеше, значи, стварно среќен. Исто така, нешто што ми беше најзабавно е да играм видеоигри, меѓутоа со автомобилски трки, стрикно со тоа. Потоа, исто така, значи, се случуваше да, да речеме, кога некој автомобилчик се расипеше, значи, како играчка, ќе го извадев, да речеме, електричен мотор, значи, натре што се вика електрониката и си правим с некои свој креаци. Негде на 14 годишна возраст, првпат во новина имав прочитано зелен наш сограѓанин, кој исто така во тој период се занимаваше со дизајн на автомобили. Значи, таму беше пишан и софтверот, значи, тој го користел на некој начин. Тоа ми даде како идеја, значи, да почнам да речеме моите идеи, моите креации, да почнам да ги создавам со помош на тој софтвер. Нормално, секој почеток е многу тежок. Бевме во период каде што немавме баш некој многу брз интернет. Во тој период немаше дори ни YouTube да може да се видат туториали. Значи, се учев од нула. Плановите на Михаел за воиднина остануваат врзани со дизајнирањето автомобили. Вели дека е задоволен од работата во компанијата каде сега е ангажиран и дека ќе продолжи да живее во Бејрут за да се вклучи во уште поголеми проекти.